Преку езерото по пети пат ги спои во едно доживување блескавите звезди на нивото и блескавите звезди на платното. Со вручување на наградата Мето Јовановски за високо уметничко достигнување на лауреатот, акторот Тони Нумовски, беше отворено петото издание на филмскиот фестивал. Нумовски е единствениот македонски актор, но и еден од малкумината Балканци кои во Њу Йорк имаат своја кариера во театар, на филм и телевизија. Тој е актор кој во уметноста на филмот е почетокот и крајот на патувањето кое сакаме никогаш да не заврши, порача директорот на филмскиот фестивал Јани Бојаџи. Тони Наумовски е актер кој во уметноста на филмот е почеток и крајот на патувањето кое сакаме никогаш да не заврши. Тони Наумовски е актер кој е едноставната потврда на едноставниот актерски и човечки свет во кој соништата се остваруваат. Бескрајно му благодариме за сите овие соништа и за сите патишта на сите актери во светот на уметноста на филмот. Добре дојде дома, Тони. Добре дојде во светот на влюбениците на сликите што се движат преку океанот, преку морето и на крајот преку езерото. Многобројната публика во амфитеатарот во Дојран со силен аплауз го поздрави лауреатот, а Нумовски рече дека се чувствува благословено и среќно што може да служи на она што го сака, односно на уметноста. Се чувствувам благословено, пред се што сум човек, што сум жив и здрав, што можам да го правам она што го сакам, што го пронајдов да го правам она што го сакам, што сум актер и што служам на нешто повисоко од сите мои амбиции индивидуални, односно уметноста. Наградата на Наумовски му ја вручи градоначалникот на општина Дојран, Илија Тентов, и го прогласи фестивалот за отворен. На гледачите им посакувам прекрасни поминати филмски езерски вечери, а на организаторите успешен филмски фестивал. Ви благодарам и го прогласувам филмскиот фестивал за отворен. Филмот е универзален јазик кој ги надминува границите и ги поврзува луѓето преку приказни, емоции и различни перспективи. Токму во тоа е вредноста на фестивалот Преку езерото, да создава средба меѓу различни култури, автори, кинематографии и да потсетува дека уметноста има моќ да не приближува, порача пред присутните претседателката на Советот на фестивалот Мими Георгиевска Илиеска. Филмот е универзален јазик кој ги надминува границите и ги поврзува луѓето преку приказни, емоции и различни перспективи. Токму во тоа е вредноста на фестивалот Преку езерото. Да создава средби меѓу различни култури, автори и кинематографии и да потсетува дека уметноста има моќ да не зближува. Публиката го погледна краткиот филм Вошки, поддржан од Работилницата за развој и продукција на дипломски и дебитантски краток филм Нови бранови, а потоа следуваше проекција на Држи се за мене од официјалната селекција. Гостите на фестивалот ги забавуваше и рок групата Пеперминт.